susредбата помеѓу пресерателот Ѓурѓи Иванов и германскиот представник од Министерството за надворешни работи на Германија, Јоханес Хајндел, почна предмалку. Хајндел пристигна во вилата водно пред околу 5 минути. Предпоставуваме дека средбата е почната и дека детали информации за тоа што биле теми на разговор помеѓу пресерателот и германскиот пратеник ќе ни бидат достапти по завршувањето на средбата. Ова е прва средба од денешната посета на Хајндел во земјава со цел да се да помогне околу решавање на политичката криза. Тој попладне средбите ге продолжува со преседателот на собранието Трајко Белјановски, а потоа и со лидерите на партиите подписнички на договорот од Пржино. Како што соопшти од германската амбасада, оваа дводневна посета на Хајндел денеска и утре во земјава е продолжение на неговата минатонеделна посета, кога, како што беше кажано, првично се запознаваше со ситуацијата во земјава и за тоа како би можело да се најде конечно решение за политичката криза во која што се најде Македонија во изминативе година и половина, па и повеќе. Додека Хајндел ја почнува својата посета во Македонија, својата мисија за решавање на политичката криза, како што кажавме во најавата, својата посета ја заврши заменик помошникот државен секретар на State Department-от Хојт Брајан Ји. Тој околу пладне имаше својата завршна изјава по средбите со политичките лидери, политичкиот врв во земјава. Како што кажа, теми на разговор биле наоѓање решение на политичката криза, но и начините за повлекување на аболицијата дадена од преседателот Ѓорѓи Иванов. Тој истакна дека за меѓународната заедница за САД единствено прифатливо е целосно повлекување на помилувањата дадени од Иванов, бидејќи смета дека тие сериозно го подкопуваат владењето на правото и чувството на неказнивост и неодговорност од прекршителите на законите и уставот во земјава. Кој ти, коментирајќи ги синотешните случувања, односно изборот на нови министри во владата и тоа што оние од опозицијата кои поднесува оставки беа повлечени, односно нивните оставки беа прифатени, вели дека тие не фаворизираат индивидуи, дека за нив не е важно кој е во владата, важно е таа влада да биде силна, да има легитимитет и да ги спроведува реформите кои што земјава и партиите и сите останати ги имаат преземено со договорот од Пржино, да го вратат владењето на правото, да се обнови и подобри демократијата во земјава. Порача дека избори се потребни што поскоро, откако ќе бидат исполнети сите услови за фер, слободни и демократски избори. Повеќе за изјавата на Хути предлагам да го погледнеме прилогот што го подготвивме. Уверени сме дека Македонија има граѓани и човечки ресурси да излезе од политичката криза. Ја има поддршката од меѓународната заедница за тоа и има можност да се врати на евроатлантскиот пат, порача американскиот заменик помошник државен секретар Хојт Брајан Ји на крајот од посетата на земјава и средбите со политичките лидери. Хојт Ји вели за излез од кризата е потребно сите да работат заедно и да обезбедат спроведување на необходните реформи кои се преземени со договорот од Пржино и останатите договори. Американскиот дипломат, коментирајќи го новиот состав на владата синоќи избрана во парламентот, вели дека САД сметаат дека на Македонија во моментов и е потребна влада, без разлика кој ќе биде во неа, која ќе биде силна и ќе може да ги спроведе реформите кои ги очекува меѓународната заедница, но истовремено ќе биде со интегритет, одговорна и ефикасна. Macedonia needs a government that's going to be able to fulfill the reforms that it undertook in the Pershing agreement, that it will be able to deal reliably, effectively with the international community, that will have the necessary credibility to carry forward reforms both domestically here and in dealing with the international community, in attracting foreign investment, in ensuring the country receives sufficient international assistance to carry out these reforms. So it will need a government with leadership that is beyond reproach, that is beyond any doubt with regard to its integrity, their integrity. It will need leaders who have a proven track record
of being able to carry out responsibly in accordance with democratic principles their obligations as leaders. Тој нагласува дека и за да се преземат неопходните чекори за напредок, потребно е целосно поништување на помилувањата дадени од председателот Ѓорѓе Иванов. It's very important that leaders act urgently to repair the damage done by these pardons and to do so, to undo this damage in a way that is clear, comprehensive and unambiguous, in as clear, unambiguous and urgent manner as possible. If leaders rescind the pardons, revoke the pardons, undo the pardons in only a partial or selective manner, this type of revocation or rescinding will add to what is a growing sense of impunity in this country and a lack of accountability. Зајакнување на институциите кои ќе обезбедат правда и владење на правото, меѓу кои специјалното јавно обвинителство, побара американскиот дипломат, уверувајќи дека доколку тоа не се случи, земјава ќе остане заглавена во политичката криза. Договорот од Пржино е се уште жив и за Европската Унија, под паролката Маја Концијанчич, потврдувајќи ја средбата на министерот Поповски со еврокомесарот Јоханес Хан, рече дека тој представува, се уште представува добра основа за излез од политичката криза. Да слушнеме изјавата на Концијанчич. You've seen the statement of yesterday on the Persian agreement. I think the statement is extremely clear. We believe that all parties must preserve and respect the Persian agreement. They agreed it last year. It contains crucial elements that are in the interest of the country, are in the interest of the people, and hence the statement is very clear. It says that the way forward must be defined by all main political parties together, since it's only a mature dialogue, inclusiveness and commitment to democratic principles and to the necessary reforms, as well as their implementation, that will bring the country back to the Euro-Atlantic path. Nous avons déjà fait une référence sur ça dans la déclaration d'hier. Et comme j'ai dit il y a, je pense, deux, trois jours, il n'y avait pas conditions sur place pour tenir les élections à ce stade, les élections crédibles, car les réformes nécessaires ne sont pas été faites. Donc ça, c'est nécessaire maintenant et que tous les partis politiques se concentrent et fassent tout ce qui est nécessaire, surtout, par exemple, les choses liées aux préparations d'élections, des élections qui sont en fait crédibles. Александр, ние продолжуваме да следиме посетата на германскиот представник Хајндал и секако за неа ќе известуваме и во следното информативно издание.